На 30 септември и 1 и 2 октомври ќе се одржат Штипските денови на модата. Со модни ревии и фотосесии ќе се промовираат брендовите на големите штипски текстилни компании. Овој настан е со цел да се изврши реинкарнација на текстилната индустрија во нашиот град. Всушност, затоа и самото име и слоганот на настанот е реинкарнација, затоа што општината има потреба од реинкарнирање на текстилната индустрија со која што ќе се зајакне локалната економија. Па затоа оваа година ги вклучуваме поголемите текстилни компании во нашиот град, со надеж дека наредната година ќе имаме уште поголем број на учесници и уште поголем број на локални компании кои што решиле да произведуваат сопствени брендови. Кои се учесници на Штип Fashion Days? Ќе учествуваат најголемите локални брендови, неколку помали компании од нашата општина, а се разбира и ќе учествува и Универзитетот Гоце Делчев со две реви на студентите кои што студираат на Технолошко-техничкиот факултет при истиот универзитет. Како увертира пред најавениот настан, познати македонски инфлуенсери ги промовираа моделите, кои јавноста може да ги види на самата манифестација. Неколку инфлуенсери од државата веќе направија фотосесии со модели од компаниите кои што ќе учествуваат со нивни модели, што значи дека јавноста за кратко време ќе има можност да погледне сè она што ќе се случува на 30 септември, на 1 и 2 октомври во Штип, и тоа во рамки на поранешната фабрика Македонка. Модните ревии и фотосесиите ќе се одржат во една од халите на некогашната памучна индустрија Македонка.